Тој традиционален шаховски турнир кој се одржува повеќе години по повод ослободувањето на битолото 4 ноември, ние бидејќи е сабота, недела, викенд, по-добро би било во викенд, луѓето може би некои си имат други потреби, доаѓаат од други градови, и затоа иначе годините бил и меѓународен, али бидејќи наши збратимени друштвени кои сме од Лесковац слават во среда, тоа е, на 6-ти, слават 65 години од постојањето и не беа могучности да дојдат. Иначе сите здружења кои се на луѓе со оштетен вид и слепи во Македонија се поканети да присуствуваат на овој шаховски турнир по повод ослободувањето на градот. Се од наша страна организирани доочек организација на шаховскиот турнир и ќе имаат некои награди како што се пакетчина од градот Битола, тие се за бабан Битола книга, па потоа имаме видео за исто снимен материјал за Битола, кој да ги подсеќа и ќе имаат по некоја, по една мајчка, да ги подсеќа да учествуваат на нашиот традиционален турнир на град Битола. Еве, како дел од големата програмска активност која што ја имаме по повод 4 ноемвриските случување во нашиот град, по повод 4 ноември роденденот на нашиот град, е и овој шаховски турнир кој што го организира Дружинијето на слепи лица и лица со оштетен вид. Општина Битола, еве, како што слушнавте од председателот, веќе ова е традиционален настан кој што се одржува повеќе од години, ми се чини точно 19 години се одржува баш во овој период пред 4 ноември. Настанот од меѓународен карактер. Овој пат се присутни надпреварувачи од цела Македонија. Општина Битола го поддржува овој настан и сите активности кои што се за подобро живење на овие лица ги поддржува и во иднина. Тие веќе имаат свој, да речеме,